Двајца магистри, 53 дипломци, 149 средници и 430 без средно образование. Овие бројки се на списокот на Агенцијата за вработување, кој утре ќе го разгледува и Комисијата при Советот на Обштина Виница. На крајот на мај годинава во Виница се евидентирани 1880 невработени, од кои само 620 лица се водат како активни баратели. 133 помалку во однос на јануари годинава, кога биле вкупно 753 активни баратели. Во градот активно бараат работа 424 лица, додека во селата се околу 200. Најбројните невработени се на возраст од 40 до 60 години, а најработоспособните на возраст од 30 до 40 години, кои седат дома, се 113 лица. Анализата на статистичките показатели со вработеноста во Виница 2016-та покажува најниска стапка на невработеност, велат од Агенцијата за вработување, што се должи на зголемена економска активност на постоечките фирми со нови работни места, отварање на нови компании, искористување на мерките за самовработување, но и силната сезонска и трајна миграција на млади брачни парови во западноевропските земји, претежно Швајцарија и Германија. Со оперативниот план на владата за 2016-та, директно вработување искористиле 126 лица, од кои најмногу 113 со мерката за ослободување од придонеси, 12 лица преку програмата за самовработување, 7 со практиканство, а само едно лице со инвалидитет со неповратен грант си обезбедило самовработување. Бесплатни обуки за компјутери и странски јазици поминале 8 лица во 2016-та, а дури 654 лица биле опфатени со мерките за совети и едукација од страна на вработените во Виничката агенција.